секој македонец треба да го има во предвид. Секој што мисли и што нешто му значи овој проблем, што му значи оваа војна, што му значи оваа држава, не смее да го заборави. Ја не сакам да обвинам други, меѓутоа не можам да дозволам другите глад да дојдат тука да не апострофират и да си излезат од сала. Мислам дека бев прилично јасен во врска со историјатот. Сега би сакал да го земам во предвид малку документот за мир, за демократија, за враќање на нештата во нормала. Видете, во живот постојат прашања, во животот на еден политичар постојат прашања околу кој може да се биде лицемер. Во животот постојат на еден политичар постојат моменти во кои што тој може одложено да почека ефект од она што ќе го направи. Оти и Исус Христос бил син на Бога, па луѓето го распнале, оти не го разбрале. А денеска, после 2000 години, го слават истите тие, наследниците на истите тие што го распнале на крст. Меѓутоа, ова е време во кое што не смееме да бидеме лицемери. Ова е време во кое што не можеме да чекаме ефект на одложено дејство. Ова е време во кое што сакам се да ви кажам и ми е се едно дали утре ќе бидам политичар. Оти сега не може да има избори кои што ги посакува СДСМ и може би албанскиот блок. Ја не знам како ќе направите избори во Липково. Ја не знам како ќе направите избори во Рачиново. Или ќе пратите наблюдувачи на она во изборните комисии. Значи не е време за маркетинг. Оти не може 120, сега да има избори, не може 120 пратеници да седнат. Има изборни единици кои што не може, во кои што не може да се гласа. И постои тенденција да ги има уште повеќе. Затоа мислам дека треба да се погледнеме во очи и да си кажеме се што мислим. Тоа во никој случај не значи дека јас сум за војна, а дека тие што се лицемери, лажговци, тие што се улизуваат и на албанците, и на меѓународната заедница, дека тие се правите. Се надевам дека оваа опција за која што зборувам нема да помине како Исус на крст. Меѓутоа, ако тоа е цената, на сите голготи ние ќе ја прифатиме. Зборувам во собствено име, цитирајќи ви некои мисли од историјата на македонците. По некој пат е подобро да се каже подобро ужасен крај, отколку ужас без крај. И тоа е од нашите свети илинденци. Јас размислам така денеска. Рамковниот договор, документ за мир, сакам да го анализирам по 6 точки. Ово само бегло да спомнам. За демократијата, за насилството, за полицијата,